Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. ВМРО-ДПМН и Христијан Мицковски со денови молчат. Никако не се изјаснуваат за тоа што нивниот почесен председател и вистински шеф и криминалец во бегство Никола Груевски се најде на црната листа на САД. Особено што Мицковски му бил советник на Никола Груевски, а потоа и генерален секретар на ВМРО-ДПМН. Никако да се извинат, никако да побараат одговорност, никако да понудат оставки. Покрај вмешаноста во значителна корупција и криминал, новина е наведената фирма на Никола Груевски, регистрирана во Република Унгарија. Дали токму оваа фирма на Груевски е причината за молкот на Мицковски? Дали Мицковски и ВМРО-ДПМН знаеле за оваа фирма? Мицковски треба да излезе во јавноста и да каже која е поврзаноста со фирмата за која медиуми објавија дека седиштето се наоѓа во мало населено место во близина на Будимпешта. Дали и самиот тој страува дека може да се најде на црната листа на САД? Па затоа со молчење се обидува да го одбрани својот шеф. Мицковски мора да излезе пред граѓаните и да даде одговор на сите овие прашања. Нема никаква промена во ВМРО-ДПМН. Тоа се уште истата криминална и режимска партија која 11 години државата ја држеше во заложништво. Титаник, Талир, Тврдина, Тенк, криминалиите на ВМРО-ДПМН се потврдени со сведоштва, со бројни судски пресуди и предмети, како извештаи од релевантни меѓународни организации. Ви благодарам, побелете со прашања. Доколку нема, ви благодарам.